Да, ја ме тука со моите сученици. Има работа, се се фаќам одма за возилото. Еден става сондата, например, во, за издувните гасови во успехот. Другиот ја взима собрекајната и го проверува шасискиот број на возилото. И така, така се проверува возилото, како испушта издувни гасови, дали е добро се во ред со потрошувачката. И потоа иде понатака на другите главни мајстори од техничкиот преглед. Значи, тоа што го учиме теоретски, го правиме на пракса тука. Кога ќе завршам во средното училиште во АСУЦ, сакам да го наградам моето усовршување и моето знаење на факултет, а мојата животна желба да отворам исто така технички преглед собствен мој и да си имам осигурување да сам ја од себе. Доаѓаат во практична настава во станицата и сами може да увидат како се одвива работниот процес. На тој начин тие реално се вклучени во работниот процес во станицата технички преглед. Односно, помагаат во извршување на технички преглед на возилата. Да, им треба и на школото, и на приватниот сектор, им треба, бидејќи тешко, нели, во денешно време се наоѓа обучен кадар. Тие на овој начин може да се го обучат кадарот, кој што во иднина би работел на нивното работно место. Со тоа тие ќе добијат начин полесно да се запознаат со идните работници кои што би работеле во нивната компанија. Тоа е дуална паралелка каде што ќе запишеме 25 ученика и сите тие ученици ќе добиваат стипендија од 3500 денари месечно. Но исто така, во нашиот центар, во машинската струка, имаме монтер на моторни возила, уште една дуална паралелка, каде што учениците, сите тие кои што се запишат, имаат загарантирани работни места. Малку порационално размислуваат. Иднината е во овие струки, иако беа во забрување на некој начин, но како доказ е тоа што ние во последните 3 години, ако сме имале 100 ученици во прва година се запишат, сега имаме 250. Тоа е доволен индикатор кој кажува дека свеста веќе почнува да се буди кај младите луѓе, затоа што и кажав дека просперитет и перспектива нудиме на секој. Не може секој да биде програмер, не може секој да биде доктор.